наш люфтетар. Почитувани сограѓани и соборци. Го слушам Иванов денес на МТВ. Не прошета ни целиот свет, ни Сирија, регионот. Зборуваше за одговорноста на политичките лидери, зборуваше за одговорноста на белосветските сили, само не зборуваше за својата одговорност. За неговата глупост, што ја направи во животот свој, со она што го направи вчера. Со помилувањето на криминалците, кои што ни го изедоа животот, нашата сегашност и иднината на идните поколенија. Тој шох еве партиите опозитаре, шиптаре. Те цилят на кто ситуат кур подиѓет штети, ветам нјера прај тюреа по тюриан кату, ето тјерат хештин, да нук мерен кат пун, ме кат пун сигур, тмо сиет пуне тюре. Још пуневе шиптарве, ова е работа и на македонците, и на србите, на власите, на турците, на сите граѓани на Македонија. Тие пари се наши пари. Овие институции се наши институции. Тие луѓе мора да одговараат. И никој не сме да ги спаси од одговорноста. Ужасно! Па пошто избори? Сакаме сложиват! Сакаме сложиват! Вашите партнеруар, почитувани сограѓани. Исто сакам околу полицијава да споменам дека вчера беа повредени двајца новинари и уште еден малце полесно. Сакам да кажам дека истава оваа полиција, не целата, туку незини некои припадници, се однесуваат како бесни кучиња. Плакајки навака им повикуваа на луѓе, сниматели, не снимај, не снимај. И дека се однесуваат како да живеат во Танзанија, а не во Македонија. Да разберете, почитувани полицајци, или чандари, како што ве викаат во меѓусебните разговори, вашите некогашни предпоставени, а може би и сегашни предпоставени, дека вие сте се заколнале на Уставот на Република на Македонија и на овие граѓани, а не на Ѓорѓе Иванов, не на Никола Груев. Уште еднаш ќе ви кажам, повеќе пати сме се виделе на овие барикади. Дали ќе ги држите овие штитови вака, или ќе се свртите натаму и ќе го предводите народот? Што го утепаа Мартин Нешковски. Луѓето кои што инсценираа убиство на секаден из Македонија. Луѓето кои што се кријат зад Монструм, зад Куманово и зад сета таа беда на тие гнасни души кои што го заробуваат народот на Македонија. Срам да ви е, полицајци! Толку многу уште еднаш, драги сограѓани, вашите партнеруар, татини, кјост моменти, таш окур, сега или никогаш, граѓаните на Македонија ќе си ја повратат државата која што е нивна, кога тенто ќе продове на тиле. Дето тоа пакетот, ќе јеми паш, мораме да бидеме заедно. И затоа, без оглед кој сме и што сме, на која политичка опција припаѓаме, на кое движење, какви размислувања имаме, кого водиме во кревет, а кого на ручек, сите заедно
ќе се собереме и овој режим ќе падне. Шаоми Сутар, станете македонци! Пустајте Срби, Хрвати, Целогорци, Балканци! Шаоми Дедин!